Преку заедничка показно-тактичка вежба, денес Територијалната противпожарна единица Делчево пред граѓаните ги презентираше стекнатите вештини за делување во сообраќајни несреќи. Главната цел на настанот беше презентирање на дел од опремата која Обединетото кралство преку операцијата Флориан во изминатиот период ја донираше на нашата Територијална противпожарна единица. Претходно, значи, ние едноставно немавме опрема, постоеја, значи, обични, значи, направи за сечење каде што практично не би можеле ни да се извадат тие повредени во сообраќајната незгода. Еве сега со оваа опрема која што ни ја донира операцијата Флориан, значи, ние можеме, значи, на патиштата во Берово, Македонска Каменица и Делчево практично не посакуваме да се случуваат инциденти, но кога тие инциденти би се случиле, ние можеме соодветно да одговориме. Значи, сега оваа година исто така од Флориан на нас ни беа донирани и доста други опреми, на пример, еве, станува збор за термокамера која што можеме да гледаме повредени во задимени или затемнити простори, можеме да ги откриваме во тие простори, така да можам да кажам слободно дека нашата општина Делчево веќе располага со една противпожарна единица која што е соодветно опремена, значи со современи професионални средства кои што би можеле да располагаат нашите пожарникари. Значи, можеме да кажеме слободно дека, еве, со соработката која што воспостави градоначалникот, до сега има сигурно преку 70.000 евра донирана опрема во нашата противпожарна единица. Претставникот од операција Флориан Ален Дејви е задоволен што во текот на нивниот двонеделен престој во Делчево препознал доста професионализам во редовите на Територијалната противпожарна единица Делчево, кој би требало да биде клучен при делувањето во слични сообраќајни несреќи на патиштата во Делчево. This exercise was a demonstration of what the crews from Оваа вежба беше демонстрација на курсот кој што го имаа пожарникарите од Каменица, Берово и Делчево, кои што беа тренирани од страна на нашите инструктори како да постапат во сообраќајна несреќа, притоа употребувајќи ја донираната опрема. Ги спроведовме сите вештини кои што беа потребни од страна на нашите инструктори, а јавната демонстрација беше токму со цел да се види намената на самата опрема која што ние ја дониравме на вашата Територијална противпожарна единица. Сигурни сме дека кога ќе се вратиме дома, вашите инструктори со голем професионализам ќе можат соодветно да делуваат во евентуални настанати патни сообраќајни несреќи. Денешната тактичко показна вежба практично значеше и крај на двонеделната обука, која претставниците на операцијата Флориан ја имаа со претставниците на територијалните противпожарни единици од Делчево, Берово и Македонска Каменица.